Зошто сегашниот миг е толку моќен? Затоа што во сегашниот миг имаме нова шанса за буквално сѐ. Во сегашниот миг ние можеме секогаш да отпочнеме, да продолжиме, да застанеме, да повториме, да се обидеме. Во сегашниот миг ние постојано можеме да направиме промена, можеме да се коригираме, можеме да започнеме нешто ново, можеме да делуваме, можеме да го оствариме сето она што ние го посакуваме. Во сегашниот миг ние можеме да ги освестиме и да ги искористиме и своите потенцијали и капацитети. За пребивање во сегашен миг, редовната медитација е исклучително важна. Зошто? Затоа што по својата природа, по својата структура и динамика, по своите перформанси, нашиот ум никогаш или исклучително многу ретко по своја волја пребива во сегашниот миг. Или тој бега во минатото, или оди во проекција на иднината. Се занимава со работи од минатото или се занимава со работи кои треба да се случат во иднината. Со редовната медитација ние многу брзо и многу ефикасно го фокусираме нашиот ум во сегашниот миг и со пребивањето во сегашниот миг ние го остваруваме она што го посакуваме.